Не можеме да помислиме да во Република Македонија имаме обезправени земјоделци. Затоа предлагаме да воведиме посебен модел во делот на субвенционирањето, истовремено зголемување на субвенциите, меѓутоа и правилно, квалитетно, беспартиско доделување на субвенциите, потикнување на земјоделското производство, добивање на ефтина земјоделска храна, за да бидат задоволни и оние што произведуваат и оние што го купуваат тој земјоделски производ. Тука ќе обезбедиме посебна едукација на земјоделците, како да можат да произведуваат квалитетно земјоделско производство, за да биде барано на пазарите во Европа, за да биде барано и во супермаркетите во нашата република,